Убав поглед кон Железарското езеро, кое што се наоѓа во центарот на општина Газибава, и бидејќи во оваа општина е прогласена епидемија од западно-нилскиот вирус, решив да ја посетам оваа локација. И како што можете да видите, наоколу има вегетација. Во водата зумирав дури и повеќе со надеж дека можеби ќе видам некоја риба која што се храни од ларвите на комарците, но верувајте, не видов ниту една. Наоколу доминира вегетација со трски, тука има некои метални столбови, најверојатно за мерење на нивото на водата. Од брегот по скалите надолу се стигнува до самата вода и еве овде на овој метар квадратен, јас колку што можам да избројам, има некои четири-пет мали комарци кои што се млади всушност. Еве доказ дека постојат услови за размножување и за развој на комарците. Фино место, темно, засенчено и заштитено од вегетација, која што воедно претставува и храна за ларвите на комарците. Од другата страна на езерото и од ова и десно од езерото, како што веќе реков, доминираат трски, но може да се видат и некои други дрва кои што се на самиот брег. Е сега, ако во овој половина метар има негде околу четири-пет комарци, можете да си замислите колку роеви има наоколу во езерото. Некој објект, не знам за што служи објектот, ниту пак видов некој од вработените. Во далечина крстот на Водно и телекомуникациската антена. Да ви кажам искрено, не земав примероци од вода, затоа што сметав дека е тоа работа на специјалисти, епидемиолози и микробиолози. Но во секој случај од оваа снимка, тука на лице место, можеше да се види дека постојат одлични услови за развој на комарци. Дополнително, гледате дека водата е стагнантна, мирна, нема бранувања, што е исто така дополнителен услов, фактор за развој на комарците кои што се преносители на вирусот на Западен Нил.